Најмногу гласови на гласачките места што беа отворени во Северна Македонија, а во рамките на предвремените парламентарни избори што вчера се одржаа во Бугарија, освоила коалицијата ГЕРБ, СДС, на поранешниот премиер Бојко Борисов, вкупно 127 гласови. Втора е партијата ВМРО, Бугарско национално движење на Красимир Каракачанов, која има 91 глас, а на трето место е, продолжуваме со промените на Кирил Петков, која на гласачките места во земјава освоила 69 гласа.